Големи се проблемите и бариерите со кои се соочуваат родителите на децата со попреченост во Македонија, а уште поголеми се на оние кои живеат во внатрешноста. Здравствените услуги им се тешко достапни, раната диагностика речиси да ја нема. Родителите лутаат од една до друга здравствена установа, од еден до друг лекар и со часови минуваат во чекалните на амбулантите со своите деца со попреченост. Значи во амбулантата за детска неврологија те да посетите, да одите во еден ден, значи таму има над 200 деца и родители за преглед. Е сега замислите ние што сме од другите градови, од Прилеп, од Битола, од Охрид, кои што треба 180 километри да патуваме. И чекаме таму со децата со посебни потреби од 7-8 сабајле до 6 поручек за преглед. Македонија е многу оскудна со детски невролози. Тоа е најосновниот проблем. Па после понатаму сите оние изследувања, правење на магнетна, правење на ЕЕГ, па не дај Боже некои дури лекарства кои што не се достапни во Македонија, често завршуваме трајајќи по странство и набавувајќи ги сите лекарства и апчиња што се од странство. Зошто? Затоа што не се на позитивната листа, ги нема. Градинките не се подготвени за процесот на инклузија на деца со попреченост, па еден од родителите мора да остане дома за да го чува своето дете. Но, што е уште поголем проблем, тоа дете без соодветна подготовка седнува во училишните клупи. Прво, тоа е раната диагностика. Ние воопшто во Македонија ја немаме, а во Битола пак, бидејќи немаме воопшто ниту доктор кој ше е дали психијатар или детски невролог, во Битола не постои такво нешто. За се, одиме во Скопје. Втората проблематика е значи истото тоа што го кажа професорот, лутањето од доктор на доктор и проблемот со инклузијата. Значи инклузијата кај нас е спроведена, меѓутоа не е спроведена на соодветен начин, така што еве конкретно моето дете има 4 години и 2 месеци, меѓутоа во градинките ние немаме инклузија. Тоа е системски проблем кој што треба да се реши за родителите, да, а и секако воработениот кадар во самите институции градинките, да им е полесно да знаат со што си имаат, со што ќе имаат предизвик, значи. Лекарите велат дека аутистичниот спектар на нарушување е огромен здравствен, социјално-медицински и образовен проблем, а светските статистики се загрижувачки, превалентата драстично се зголемува, аутизмот се диагностицира кај едно од 36 деца. Се проценува дека на 400 раѓања по едно бебе е со церебрална парализа. Во наши услови пак на родителите им е потребна голема поддршка. Треба на родителите да им се дава психосоцијална подршка да би можеле да се справат со секојдневните проблеми кои што ги имаат како дома, така и на училиште или во здравствениот систем, бидејќи Македонија, за жал, назадува во следењето на светските трендови во смисол на здравствена заштита, во смисол на вистинско инклузивно образование. Во државата нема регистар на деца со аутистичен спектар, но неофицијално се проценува дека ги има околу 20.000 на сите возрасти. Дел од нив не се ни категоризирани, па не го добиваат ни додатокот кој им следува од државата. Јас како председател на Македонско научно сдружение за аутизам веќе преку 24 години се борам за тоа и ниту една власт, ниту од левата опција, ниту од десната немала слух до сега да го направи тој национален регистар. Исто така нема национална стратегија. Сериозните држави во ЕУ и другите високо развиени држави имаат национална стратегија за работење со деца и лица со аутистичен спектар на нарушување. Во Битола се одржа панел дискусија на која учествуваа родителите на деца со пречки, експерти, здравствени работници кои разговараа за предизвиците со кои се соочуваат овие семејства.